Добре дојдовте, време е да се уштекаме, 13:30 часот сабота, добре дојдовте во нашето струјно коло. Ова е седмо најелектризирано издание од големата наградна игра на ЕВН Македонија, Среќно поле. Добре дојдовте. Пред да започнеме, верувам сите сте нестрпливи да видите по колку ќе освоиме денеска и кој ќе биде следниот кој ќе ни гостува тука во студио и ќе биде потенцијален добитник на вредносен ваучер кој што може да го искористи за енергетско ефикасни апарати од 6, 12, 30 и 100 илјади денари. Но пред да го видиме тоа, драги мои, сакам да споделам нешто со вас. Само мене ли ми се случува ова? Значи, вака, излегувате од дома, убав сончев ден, пролетен, не треба никакви одлуки да се донесуваат, да се прошетате, нешто ситна работа приватна треба да завршите. И одеднаш доаѓате на патарина, доаѓате да платите струја, во аптека, не е битно каде, негде каде што треба да се одбере. Гледате, три колони. Една, две, три. Која да ја одберам? Што се случува во животот? Ај, оди одбери ја вистинската колона, која што оди најбрзо. Така, значи, вели, еј, ова е поотпразна, овде ќе застанам. Застануваш во оваа колона. Так, дали со кола, да, било каде на шалтер негде, во банка или во ЕВН, не е битно. Застануваш во таа колона. Абе, како за белја е, другата колона, вака се ослободуваат двајца, си викаш, само на тешки маки. Што се случува? Одеднаш животот ти се претвара, треба одлука да донесеш. И велиш, не, оваа побрзо оди, овде ќе застанам. Абе, како може таа другата да заглави, оваа друга? Лета оваа, кај што си бил претходно, првата што си одбрал. Лета другава. И ќе застанеш овде. Како може оваа да трае пола сат, а другиве поминале за 5 минути? Во оваа лента овде кога ќе застанам, обавезно дедото што е пред мене ги заборил наочарите. Еј, не може, кај се наочарите? Чекај сега. Ако е госпоѓа, кога ќе почне во ташната да ровари по ташната. Аха, наочарите. О, мобилниот, не може со мобилниот. Вака наочарите не може да ги најде. Прочитај ми, молим те. Сега знаете што? Сега ќе одам на шалтер и кога ќе тргнам накај шалтер, ќе си ставам лупа во џеп. Е, ти, братче, прочитај си, не можам никако да стигнам. Значи, оваа лета друга. Само мене ли ми се случува или вас? Еднаш во аптека застанав, госпоѓата што беше пред мене, имаше толку многу прашања за сите лекови, што јас мислев дека девојчето што работи, дека полага дипломски испит, дека полага. Абе, се ја испраша. Значи, овој лек како дејствува, од што е составен, зошто е ова, зошто она. Викам, замисли смртно болен да бев, ќе умрам позади. Затоа, за да ги, а па во ЕВН кога требаше да платам струја. Еден господин пред мене, веројатно добро едуциран, цела енергетика и сите енергетски ресурси на Македонија ги разглоби со таа на шалтерот. Абе, викам, братче, ти си го згрешил шалтерот. Дај да платим, ја ќе ти ја платам струјата, само да поминеме. Затоа сакам да ве посоветувам. Да не заглавувате по шалтери, туку. Првин што треба да направите? Првин треба да си земете од ЕВН електронска сметка. Значи, електронска фактура за тоа колку струја сте потрошиле во изминатиот месец. Значи, тоа како може да ја направите? Најдобро е, без јас да ви објаснувам, да отидете во некој наплатен центар, било каде во ЕВН, и да видите што треба да направите. Инаку, можете да ја симнете, да си ја испринтате електронската фактура, тоест еден формулар кој што треба да го пополните на www.evn.mk, таму ќе видите, ќе го пополните и скениран и потпишан од вас, ќе го испратите на efaktura мајмунче, тоа мајмунчето сите што го викаме, efaktura@evn.mk. Таму ќе го испратите, нема, тогаш нема да ви задоцни сметката, да проверувате во сандачите, туку ќе ви стигне вашата фактура на имејл. Ќе си видите. И втора работа, да дремете по шалтери, ќе си направите траен налог, како еден од моите играчи денеска, кој што учествува во наградната игра Среќно поле. Пред да започнеме со игра, да ви ја представам нашата драга жири комисија, која што се грижи за регуларноста на ова извлекување. Имаме представник од ЕВН, представник од Публицис и госпоѓа Нотар. Будното око на госпоѓа Нотар ќе не следи, а ние ќе играме. Завршивме со овие официјалности, со ова размрдување, позитивно сме наелектризирани. Уште еднаш големо и топло добре дојде за моите тројца играчи денеска, за госпоѓа Владица, господин Никола и госпоѓа Лимонка. Добре ни дојдовте. Добар ден. Верувам дека добро сте расположени. Супер. Се опуштивме, значи сите минуси ги оставивме надвор. Расположени сме денеска да освоиме 100.000 денари. Знаете дека нема 100.000 денари до сега. Јас дојдов по 100, а ќе бидам задоволна и со шест. Задоволна? Со шест? Јас не сум задоволна. Не сум ни јас, ама. Како рече госпоѓата преска на проба. Колку е толку, е, гледаме македонска работа. Не, јас конкретно за 100.000 дојдов овој пат. Ова ми се допаѓа. Проевропски настроена госпоѓа Владица. Прв пат сум извлечена за наградна игра, прв пат среќа, па Прв пат учествувате? Прв пат. Не сте се коцкале, карти играње по дома, ништо? Не. Карти кога играт, вие што правите, салата? Па не, ја обично играм, ама без нешто посебно, без вака, влог. Да вложувам. Така? Добро. Вие не доаѓате од Скопје, Ѓорче Петров? Од Скопје, да, од Ѓорче Петров. А, плаќате редовно, во рок, електрична енергија? Редовно, во рок, да, во пунктот на ЕВН. Таму ЕВН во Ѓорче Петров, да, има, така? Да. Не плаќате со траен налог, уште не сте се Не, се уште не. За тоа беше мојата увертира, инаку. Па може би после ова ќе почне. Дали штедите електрична енергија? Се обидувате? Значи, ЕВН ја прави таа кампања да се штеди електричната енергија. Замислите, мобилен оператор да прави кампања да штедите, да не зборувате многу. Да, тоа е исто така. Штедиме и тоа многу се трудиме, меѓутоа не гледам вака некој ефект од штедењето. Зошто? Некој се крие навечер и вклучува се уште. Најверојатно. Вие штедите. Повелете, еден охрабрувачки аплауз да го разбиеме ледот денеска. Значи, доколку сте суеверни, направете си ги сите метани што ви требаат, ама гледам дека во ова хазардерството не сте многу искусни, а и мислам дека ќе имате почетничка среќа. Па јас се надевам. Ајде да видиме. 30.000 денари! Па добро почнавме денес. Добро. 30, мислам дека до 100 ќе стигне. Видете, вашиот сон денешен не се оствари за 100.000 денари, ама ќе продолжите да плаќате во рок и мислам дека три пати по 30.000 ние пак ќе ви извлечеме. Да. Ќе стигнеме до 100. Честитки, дали со овој ваучер кој што ќе го добиете, ваучер за купување енергетско ефикасни апарати, дали имате смисла што ви фали по Вака, единствено што реков дека сигурно ќе купиме беше микровална печка, зашто ни се расипа, а вака прилично ја користам, да. Од што се расипа? Прасе да немате вртено? Многу ја вртевме, не, за две години нова беше и се расипа, не знам. Најверојатно заради тоа што ќе бидам извлечена. Многу јака струјата. Јака струјата. Аплауз за вас, честитки за 30.000 денари. Добар ден, господине Никола. Како сте? Добро? Добро е. Не ми се верува, уште еден учесник од Ѓорче, така? Да, а среќно место. Среќно место, да. Се познавате? Има некој подземни Не се познаваме, но тука сме блиску. Ѓорче, како се викало порано Ѓорче, како беше? Ханриево? Не. Ханриево, не беше Ѓорче? Хандриево. Хандриево, некако така. Хандриево, да. Да, да. Вие штедите електрична енергија таму во Ѓорче? Па, се трудиме колку што се може, се повеќе. Гужва ви е по дома? Па не сме многу во гужва. Така. За сега сме ние само двајцата. Како штедите? Не се бањате само во недела и така? Па, колку, Јас така. Колку да не замирисаме. Штом ќе замирисате, се бањате. Е, така. Значи, тоа е реперот. Повелете, ви посакувам многу среќа. Хвала. Размислете добро кој агол ќе го фатите. Јас да ви кажам, преска се пошегував дека треба да размислите од кој агол. Инаку, сум пробувал многу пати. Што повеќе се трудиш и го планираш, помалку добро. Да. Само да знаете. Значи, чисто хазардерство. Ајде, да видиме, среќата ја пуштаме позитивно на. Не! Не! Пак на шеска. Леле, 6.000. Јас за 100.000 се спремам тука, од земја да се треснам. Тоа е. Леле, каква реакција имам смислено. Ја мислев дека ќе биде О, добро, 6.000 денари. Добро. Како? Доволно. Доволно? Доволно е, секогаш. А, значи 100.000 ќе ни ги вратевте, така? Па, готово, вратени се. Е, 100.000 ви враќам, 94.000 не ми Вратени се. 6.000 денари. Повелете на вашето место. Не и ќе повеќе. Ова е таа наша скромност, Ѓорче Петровска скромност. Не, одевме од крајност во крајност. Да. Едниот учесник од Ѓорче ни кажа, јас сакам 100.000, другиот рече 6.000 доволно. Нешто сте, имате испланирано? Па планираме повеќе, но ќе видиме. Што? Е, микровална може да се купи? За след, не, микровална не, ама негде околу машини за перење, така нешто. Па вие сменете се. Па може. Господјата има 30.000, таман ќе ви послужи, микровалната е толку, за 6.000 има доволно. Па зошто да не? Па добрососедски односи, Ѓорче Петров. Коалиција ќе правиме. И добар ден за господја Лимонка Станковиќ, која ни доаѓа од Делчево. Од Делчево, баш ми е драго дека Источна Македонија денеска ни гостува тука. Убаво. Како е, јака ли е струјата во Источна Македонија? Јака е. Јака е струјата? Затоа што ние штедиме повеќе во Источна Македонија. Повеќе штедите? Да. Како штедите? Има податок во Делчево дека има заштеда на електрична енергија, помалку се троши во однос на претходните месеци. Како бе, што Си ставиме соларна Опа, колектори, па да, ние сме на истокот, да. А, ова како се викаше? Голак? Не, како се викаше тоа? Голак е, да. Е, Голак. Изнад Делчево е Голак, да. Е, изнад Делчево Голак и таму сонцето, тука го задржувате, изгледа. Да. На соларна енергија користите, така? Да, да. Енергетско ефикасни апарати штедите, значи. Да. Си се бањате редовно, вака прекрасно изгледате? Прекрасно изгледаме, да. Секој ден. Секој ден се бањате? Па ние сме четворица. Не ми се расипокучници во Делчево. Заштедиле ли? Не, во брегалница се бањате вие, така? Не, не. Имаме редовно вода, зашто во брегалница? Не, да не ја топлите. Не, не, се топли. Се топли, функционира дефинитивно во текот на цела година, дали само 20-тина пати се уклучува грејач. Така да нема, да, нема проблем. Препорака, значи, до гледачите да До гледачите, да се подпрат на соларната енергија, која што е, нели? Штедливи светилки. Така, штедливи светилки. Да. Браво. Кој, некој од вас ми рече дека плаќа со траен налог, така? Да. Избегнувате шалтери, гужви. Шалтерите не ме интересираат. Нема никој да ви дише во вратот позади, така? Никогаш тоа. Добро. Па ние си имаме пензионер, тој ја плаќа струјата. Еј, видете како ги експлоатираат пензионерите. Каде се друштво на пензионери да се побуни? Нема бунење. Има наочари пензионери? Не. Нема наочари. Релативно млад. Исто мене ми е, кога ќе застанам на шалтер, сите пред мене плаќаат со картичка. Значи плюс 20 минути. Да. Во кеш плаќате? Да. Во кеш. Добро, значи јас ќе дојдам во Делчево ќе плаќам струја. Може, може. За да платам побрзо. Може. Повелете, ви посакувам многу среќа. Ја одредуваме малку. Вие за колку сте дојдени? Имавме 106.000, мислам, 30, ама желба за 100. Или вие не продолжувате? Желба за повеќе, затоа што имам и подмладок со мене, така да. А, кај е подмладокот? Подмладокот е таму. Тука ли е подмладокот? Е, здраво, двете снаи. И вака стискате, правите ху, хукајте од таму, ха, ху, фрлајте магии. Ајде, ајде, еден, два, три. Не, не! 30.000! Како се залета на кај шест бутон готово. Ух, и јас, знаете колку сакам да се падна три пати по 100.000. Три пати. Абе, знаете што ќе направат овие девана? Ала, ќе не исклучат. Камери, вака грицкаат. Ќе не исклучат одма. Колку ќе освоите? Три по 100.000 денари, рестрикција. Од 5 до 7 нема струја да ги видам. Само во Делчево ќе се бањаат на солар. Да. Многу честитки. Имаме смислено веќе што ќе купиме? Па ќе смислиме. Така, уште не. А, ќе знам, ќе смислите вие. Еве ги, сите се тука, веќе се прави список. Три, ова е 12, ова е 6, ова е тостер, еден ми се тоа. Енергетско ефикасни апарати купуваме со овој вредносен ваучер од 36.000 денари. Со здравје да се служите. Благодарам. А ние, драги мои, да видиме кој следен ќе ни гостува за две недели во 13:30 часот на Македонската телевизија. Знаете дека по електронски пат извлекуваме тројца редовни плаќачи, тоест оние кои што платиле во рок електрична енергија, да ги видиме колку се во игра, колку се потенцијални добитници. 242.006 учесници имаме во следното осмо коло, од можни 800.000 претплатници. Замислете. Добро е. Добро се држите, Евана. Баш ми е драго дека вака редовно ви плаќаат електрична енергија. Чао, пријатно. Ајде да видиме компјутерот што ќе каже. Еве го компјутерот, јас велам старт и стоп. Вие треба само да го следите електронскиот, овој број, серискиот број. Стоп! Серискиот број е 001478919, Скопје. Бутел. Опа, од Бутел. Тука блиску нема пати. Значи, потенцијален добитник на вредносен ваучер од 6, 12, 30 и 100.000 денари. Одиме со вториот учесник. Да видиме старт на компјутерот. Значи, вие гледајте си го серискиот број, тој ви е најбитен. Стоп! 004997924, Речица, Куманово. Ха-ха, сосед мој од Куманово. И уште еднаш да видиме третиот потенцијален добитник. Јас ќе кажам стоп сега. Скопје, Газибаба. Значи Газибаба, Бутел, тука се комшии блиску, и од Куманово, тоест од село Речица. И имаме уште петмина, знаете дека извлекуваме уште петмина, ние ја викаме резервна клупа, затоа што од овие тројца што ги извлековме, можно е некој да не може да дојде, да не може да го исконтактираме, така да еве ги петтемина кои се на резервна клупа и можеби ќе ги видиме. Вие ги читате подобро од мене. Тука се тие. Овде завршува ово извлекување за учесниците во наредното издание на Среќно поле. Доколку сте пропуштиле овој сериски број, доколку го имате пропуштено сега или не сте го запишале, или не го слушнавте, или не сте ја проследиле емисијата, знаете дека имаме и реприза во недела и најбитна работа, во еден од печатените весници, тоест Дневник и Коха, можете да ги најдете овие податоци и да видите кој треба да ни дојде овде во студио. Драги мои, штедиме електрична енергија, не мора навечер да гори толку телевизорот, не мора светло да гори толку навечер. Сакајте се, гушкајте се, изгасите светло, направете романтика на една свеќа. Се гледаме, гаси струја, штедиме, одштекете се, се гледаме за две недели. На истото место, во истото време, 13:30 часот, Македонската телевизија. Чао!